Станува збор за пожар во стамбена зграда на петти кат, односно беа зафатени четвртиот кат и надградбата над петтиот кат. Интервенцијата се одвиваше во доста тежнати услови од причини што самата надградба е направена на така изведена од дрвен материјал и шиндра, што дополнително го разгоруваше самото горење на објектот, така да, ама за релативно кратко време успеавме да се справиме и со тоа и да не дозволиме да се прошири на соседната вертикала од зградата. Колку објекти се зафатени? Опожарени се три стана, кои што се надградени со уште еден стан, односно надградба, поткровје, како да го наречеме, значи три дупли стана. Штетата ќе биде дополнително утврдена, не е мала, станува збор за поголема интервенција. Она што првично беше добро за нас, што немаше повредени граѓани и немаше повредени колеги, но при крај на интервенцијата се случи и мала незгода. Еден колега се лизна по скалите и се здоби со мала повреда, па очекуваме информација да видиме каква е неговата ситуација. Се надеваме дека е добро, дека се Рековте, немало граѓани во становите, дали на време излегле, имало претходно во моментот кога се случи или како настана? По кажување на станарите, дека се слушнала експлозија од бојлер во купатилата и дека пробале сами да гасат, па подоцна се јавиле. Предвидејќи вака да се развие пожар и да излезе надвор од конструкциите на објектот, е потребно време. Претпоставката е дека не бил приметен ни пријавен на време како пожар. Она што беше отежнувачки, исто имаме пукнати водоводни цевки кои дополнително ни ствараа проблем при самата интервенција. Дали успеавте целосно да го изгасите? Се работи за целосно? Да, пожарот е изгасен, но се работи на расчистување. Бидејќи самото поткровје така изведено, има кнауф, има доста изолационен материјал кој го шири непредвидливо самиот пожар, така да мора да се расчисти целата таа просторија каде што беше зафатено од пожарот, за да бидеме сигурни дека нема да оставиме да се повтори. Она што можеме да кажеме и што, како што се гледа од самото место, пожарот е целосно изгаснет. Гаснете со колку возила? Со седум возила? Гасено е со седум противпожарни возила и 17 пожарникари. Мораше да се употреби автомеханичка скала и самиот пристап и до е доста тесен, така да и самото поставување на скалата беше проблематично.